Добър ден, криптоентузиасти! Една много битна тема, која што сакам накратко да обработам со вас, посебно пред утрешното видео за геополитика, а тоа е фактот дека голем дел, посебно од македонското население, дури и да е надвор од Македонија, е комплетно нерасположено за било каков тип на политички теми. Да, знам зошто, на сите ни е јасно. Значи, моментално имаме ситуација во која што нашите домашни политичари се невидени гниди. Значи, јас никаде во светот не сум видел толку, како да кажем, корумпирани и антинационално расположени политичари како домашните. Во ред. Тој да ве оправдувам целосно. Но, моментално гледам дека има многу голем интерес кај еден дел од публиката, кога станува збор за геополитика, војна и нормално крипто и економија, но има и голема антипатија во другиот дел од публиката. Значи, прво, знаете сами дека луѓето се политички существа. Значи, не можете да кажете, јас сум неутрален, не ме интересира политика. Се додека вас не ви интересира политика, политиката многу ја интересира за вас. Значи, тоа да ви стане јасно. Од друга страна, сите оние кои што мислят дека политиката не делува врзнив и врзнивниот џеп, се лажат многу. Значи, веднаш ќе ви кажам, тоа е една од најголемите грешки која што може да ја направите. Мислите дека политичките одлуки, посебно на геополитиката, сега веќе не зборувам за СДСШ или ДПШНЕ, значи зборувам за геополитика, каде што големите сили поради нивните икс, нели, игри помеѓу себе, едноставно делува на секојдневниот живот, а посебно на вашиот џеп. Значи, многу од вас мислат дека тоа е многу далеко, дека тоа не ги занима, дека едноставно што и да се случува нема да смени ништо ако они се занимаваат со политика. Значи, да ви кажам дека тоа е многу голема грешка. Утрешното видео нормално ќе биде за рускиот терористички напад, исто така и за потенцијалното поместување на француски трупи, посебно во големи градови како Одеса и Херсон. Значи, тоа е нешто што ќе разговараме утре, како и нормално ќе поразговараме околу се друго што, да речем, не интересира околу геополитика, а посебно БРИКС и нивната најава да направат заедничка валута во вид на криптотехнологија, блокчейн валута. Значи, тоа е во однос на утрешното видео. Но, денес, велите, еве, прост пример, да земеме санкциите кои што моментално се воспоставени на Русија, така? 13 пакети санкции и вие мислите дека тоа вас не ве тангира, така? Тоа е некаде далеко, Русија е на север, ние немаме никаква врска со тоа. Значи, секојдневните цени на прехранбените продукти, посебно во Македонија, се екстремно високи, а верувам дека секој од вас тоа го знае. Значи, кога би знаеле од каде доаѓа тоа, значи, ако ништо друго, барем би знаеле зошто се случува и кога потенцијално би престанало, се разбираме? Од друга страна, многу од луѓето мислат дека не може да направат ништо за се заштита од оваа појава. Не е воопште точно. Значи, посебно кога станува збор за инвеститори, начинот на кој инвестират, проектите, компаниите во кои што инвестират, се директно поврзани со моменталната геополитика. Дали вас ви се допаѓа тоа или не, тоа не е битно. Значи, економијата не трпи дали вас ви се допаѓа или не. Економијата и геополитиката ќе се случат без разлика на тоа дали вас ви се допаѓа. Значи, да ви стане јасно тоа. А ако вие и понатаму бидете комплетно незаинтересирани за тоа, тоа нема никако да ви помогне. Ви кажувам веднаш. Така да, игнорирањето на не само мојот материјал, било кој материјал кој што стапува пред вас, без разлика дали е тоа, не знам, Вестник, или пак се Вести, или пак е некој видео на YouTube, нема да ви помогне воопшто, веднаш ви кажувам. Кога станува збор за инвеститори, а верувам дека поголемиот дел од вас се гледате како потенцијални инвеститори во иднина, така, без разлика дали ви имате 20 евра или 2 милиони евра, значи, секој кој што има портфолио, без разлика колку е мало, и се обидува да инвестира со цел да направи профит во иднина, е инвеститор. Значи, да ви биде јасно. Нема граница од која што ако имаш ти повеќе од 500.000 евра, тогаш си инвеститор. Такво нешто не постои. Секој кој што инвестира во својата иднина, одреден капитал, со купување на акции, криптовалути, ресурси и така натаму, е инвеститор. Е сега, уште еднаш се вратиме на тематиката, велите тоа не ве тангира, така, далеко е. Значи, еве ви прост пример. Моментално, најголемите брендови од Германија се селат баш поради геополитика. Замислете да сте вие моментално инвеститор во Mercedes-Benz. Во денешно време, многу едноставно преку портали како што се, например, и Toro или не знам други,
можете да купите акции во големите компании, така. Можете да купите акции во Тесла, во Еве, во Мерцедес, Фолксваген, Ауди и така натаму. Моментално, овие 13 пакети санкции кои што ги воведува во Русија и прекинот на довод на ефтин газ и нормално горива во Германија предизвика масовен екзодус на целата индустрија од оваа земја. Значи, моментално имаме брендови како Mercedes-Benz, кои што произведувале штуки во Втора светска војна, моментално се селат дел во Кина, дел во Америка. И ако веќе толку биле про Запад, тогаш зошто Мерцедес дел од производството го променува во Кина, се разбираме? Сакам да ви кажам дека економијата е афектирана длабоко од политичките одлуки на овие блокови и поединечни земји, и на крајот од денот тоа ве афектира и вас, како потенцијален инвеститор. Затоа што вие да преместите чин како Мерцедес во друга држава, прво ќе направи пад на нивните акции, второ ќе направи одложување на потенцијалните профити кои што би ги имале да не се поместуваат, така? Но долгорочно тоа е позитивно, затоа што цените на ресурсите, цените на гасот кој што е потребен за производство се зголемира. Што се тоа треба да ви покаже? Значи, овие одлуки, кои што поради една или друга причина директно делувале на економијата на таа земја, направиле преку поместувањето во економијата на таа земја во оваа ситуација, пример Mercedes-Benz или Volkswagen, кои што исто така се сели, да направат да и вашето портфолио биде афектирано со помалку профит. Или пак ако сте очекувале раст на нивните акции од, да речем, 30%, тој да биде преполовен на некои 15%. Така. Значи, што уствари овдека сега треба да разберете? Не е овдека дали вас ви се допаѓа или не. Тоа се појави во светот кои што се менуваат, без разлика на тоа дали ние сакаме или не сакаме, но делуваат на нас. Така да кога постојано обработуваме, сега нели, нормално, не секој ден, но многу често се случува на нашиот канал да обработуваме теми од геополитика, го правиме тоа баш поради овој аспект. И многу пати, може би поголемиот дел од темата, може би 90% од темата ќе биде зборуваме за тоа какви придвижувања има, каков исход има војната моментално негде, но крајната цел е секогаш иста. Односно, кога го гледате ова на мојот канал, треба да знаете дека постојано крајната цел на сите овие видеа е да видиме каков заклучок тоа има за нас, како тоа ќе не афектира нас како инвеститори, како тоа ќе не афектира нас како држачи на криптовалути, што тоа значи за криптопазарот во иднина. Значи, тоа се битни работи кои што можеме да ги заклучиме само доколку направиме истражување. И да не направиме истражување е голем пропуст за нас, затоа што кога ќе дојде ситуација во која што ќе се случи некоја драстична промена, посебно во цените на криптовалути, вие нема да бидете свесни зошто. Или пак потенцијално тоа ќе го пропуштите, затоа што, нели, како што кажеме на почетокот на видеото, вие не сте заинтересирани за политика, тоа вас не ви интересира. Значи, кога станува збор за инвестирање, не може да не ви интересира. Можете да си дозволите да не ви интересира некоја тематика, ако сте сигурни дека нема да предизвика промени во вашето портфолио. Така, без разлика негативни или позитивни. Дека таа промена, што и да се случи, дури и до драстични мери, нема да предизвика промена на вашето портфолио негативно или позитивно. Ако веќе знаете дека може да предизвика, тогаш треба да бидете 100% заинтересирани и во најмала рака барем да следите што потенцијално ќе се случи. Така да, уште еднаш ќе напоменам, знам дека повеќето од вас, посебно во Македонија, сте крајно изгорени од политика, сето тоа ми е јасно. Знам дека разочарувањето од 30 години лоша политика во нашата земја ве предизвикува кога некој ќе ви каже политика да станете и да си заминете. Целото тоа го разбирам, да. Но на крајот од денот, должите на самите себе си и на вашето портфолио. Не можете да се занимавате само со економија, а да не ви интересира политика. Не може да се занимавате само со крипто, а да не ви интересира економија и политика. Се разбираме? Тоа се работи кои што се поврзани. Ние многу пати зборуваме дека целата економија представува еден голем механизам во кој што и геополитиката има свој дел. Така да вие едноставно не можете овој цел механизам да разберете како функционира и зошто моментално овие зубчаници се вртат во одредена насока, доколку не знаете поради што се вртат во таа насока. А за тоа да го направите, мора да ги следите сите овие категории. Така да, без и наетење, уште еднаш ќе напоменам, ова е само мој совет, нормално секој од вас одлучува за себе си, би ви напоменал уште еднаш. Значи, клучно е
сите овие делови од економијата, почнувајќи од геополитика, преку самата локална и глобална економија, продолжувајќи преку криптосекторот, развивањето на економијата, проектите во кои што инвестирате и нивното, нели, решение за одредени проблеми во реалниот свет, се клучни за да имате многу, да речам, позитивен исход во овој бул маркет. Така да, не можеме да замижиме и одредени теми да не ги обработуваме само затоа што се тешки или тажни или ние не сме заинтересирани затоа што се далеко, туку мораме да обрнеме внимание на се со цел да имаме, уште еднаш ќе напоменам, сето ова се преточува во позитивен профит за вас, за мене и за сите оние кои што се обидуваме, нели, да направиме некоја логичка целина, заклучок на тоа што очекуваме од овие промени на пазарот. Така да, ако ништо друго, барем правите го ово поради вашето портфолио и вашиот профит. Ви благодарам, се гледаме утрешното видео и поздрав од Крипто Гемиче.